Добро дојдовте на мојот YouTube канал. Збирка Дамидович, глава 2, деривација на функции. Задача 3.4.8. Задачата гласи: Закон гибање точка S 2t на квадрат плюс 3t плюс 5, каде е пут S задан у центриметрима, а време t у секундама. Колика е средна брзина точки у времену од t еднакво 1 до t еднакво на 5? Значи, законот за движење ви е даден, или законот за пат, според функцијата S е 2t на квадрат плюс 3t плюс 5. Каде што е се дадено, значи, во единици сантиметри, а t во секунди. Почетното време t1 ви е 1 секунда, t2 ви е 5. Делта t ви е разлика помеѓу t2 минус t1, значи 5 минус 1, 4. И сега, значи, ds е s од t2 минус s од t1. Заменувате за t2 5, одека во функцијата, и ќе имате 2 по 5 на квадрат е 25, плюс 3 по 5, плюс 5. Минус, сега па заменувате за единица. Отварате заграда, 1 на квадрат е 1, по 2 е двојка, значи ева е таа двојка, плюс 3 по 1 е 3, ева е 3, и плюс 5. Го пресметувате едното и другото во заградата, одземате и добивате 60. И средната брзина, ве средно е делта S врз делта T. Делта S ви е 60, делено со делта T ви е 4, 60 врз 4 е 15, а единицата ќе биде сантиметри врз секунда, или сантиметри во секунда, затоа што патот ви е во сантиметри, а времето ви е во секунда. Значи, практична задача, малце од областта на кинематиката, кај што треба да видите да најдете диференцијалите. Толку ви се допадна, лайк и сабскрајб на мојот канал.